После седум децении, Франкфурт ја препушти организацијата на Меѓународниот салон на автомобилите на друг град. За нов домаќин на ИАА, Германската асоцијација на автопроизводители, ВDA, го избра Минхен. Баварската престолнина со своите идеи за тоа како треба да изгледа еден салон на автомобилите во иднина во финална рунда ги победи Берлин и Хамбург. Заедно со Франкфурт, од трката претходно отпаднаа уште Келн, Штутгарт и Хановер. За одлуката ВDA да го смени местото на најважниот автомобилски есенски настан кој се одржува секоја непарна година, придонесоа новите трендови и опаѓањето на посетеноста и генерално јавниот интерес. Според нив, селењето во Минхен ќе претставува фундаментална промена во организацијата на салонот и ќе придонесе тој наново да заживее како треба. За тоа ќе помогнат идеите кои Германците ги опишуваат како интелигентен сообраќаен концепт, иновативно вмрежување на начинот на превоз и негово насочување кон одржливоста и потребите на луѓето. ВDA наведува уште и дека инфраструктурата на Минхен и локацијата каде ќе се одржува салонот дозволуваат изложбата да се пренесе и на улиците на градот. Точниот датум за неговото одржување не е објавен.